За два месеци од почетокот на годинава досега Охридската полиција одзела околу 40 возачки дозволи на возачи кои управувале со моторно возило во алкохолизирана состојба. Бројката за толку краток период е релативно висока, вели портпаролот на секторот за внатрешни работи Стефан Димовски. Сообраќајната полиција одредбите од Законот за безбедност во патниот сообраќај ги преземаат континуирано и неселективно. Во таа насока сообраќајната полиција мерките ги применува пред секон лицата кои што флагрантно ги кршат одредбите од Законот, имено посебно кон лицата кои што управуваат моторни возила под дејство на алкохол или кои што ја надминуваат дозволената брзина на движење или управуваат моторни други возила под дејство на психотропни субстанции. Во однос на оваа година, до овај момент, од сообраќај исклучени се 38 возачи на моторни возила, од нив 30 управувале автомобили под дејство на алкохол. Минатата година, бројот на исклучени возачи кои го прекршиле Законот за безбедност во патниот сообраќај ја достигнал бројката од 252 несовесни возачи. Дури 220 биле откриени како управуваат моторни возила под дејство на алкохол. Од бројот на одземени дозволи, 18 возачи добиле заштитна мерка забрана. Ред и дисциплина во сообраќајот мора да има и во таа насока во текот на минатата година сообраќајната полиција одзела 220 возачки дозволи, односно 220 возачи исклучила од сообраќај. Тие управувале автомобил под дејство на алкохол. По овие и по други основи, само во текот на минатата година одземени се 252 возачки дозволи. Димовски напоменува дека ќе се заострат контролите за казнување и на несовесните возачи на моторни возила и моторцикли, кои додека возат користат мобилни телефони. Од секторот за внатрешни работи Охрид минатата година издале по разни основи 4068 возачки дозволи, а од нив 874 возачки дозволи биле за ново положени шофери. Од оваа бројка 490 мажи се стекнале со право на управување на моторно возило, а 383 биле жени.